пресретна првиот дуел меѓу Работнички и Хелсинки од квалификациите за Лигата на шампионите. Разговараме со левиот бек Милушев. Атмосферата се загрева. Хелсинки е на прагот. Какви се очекувањата во тимот на романтичарите? Па максимално се спремаме за утакмицата со Хелсинки. Гледаме целиња, анализираме цело време. Имаат добра екипа, како што видовме на Сединијата, имаат неколку искусни играчи, што играле во Премиер Лига, но тоа не може да значи ништо. Ние максимално се подготвуваме и мислам дека ќе го дадеме нашиот максимум за поголем резултат. Првиот меч се игра во Скопје, дали е тоа може би хендикеп за Работнички или пак предност? Па не може да значи, мислам дека ќе одлучува вториот натпревар во Хелсинки, али поголем резултат за нас ќе биде да не примеме гол овде во Скопје.